Професорот Енис Јакупи неговото авторско дело Архитектонски конструкции 1 го има објавено минатата година. Книгата е дело кое може да го користат и студентите како учебник. Мотивот за учеството на наградата Гоце Делчев е тоа што ја сум завршил основно училиште во Гостивар што го носеше името Гоце Делчев. И во холот на школото постоеше паролата „Јас го разбирам светот како културен натпревар меѓу народите“. И ова парола за мене секогаш беше патоказ за било што да се натпреварувам, а да не зборам за наука или хуманизам и така натаму. Ова книга најпрво е универзитетски учебник. Има 12 поглавја, што не значи дека е завршен дел. Затоа и го нагласив Архитектонски конструкции 1. Ќе продолжиме и со 2 и понатаму и со 3. Значи има 12 поглавја, 498 страници, околу 486 графички прилози и цртежи, има текстуален дел, 14 табели и 52 цитирани светски литератури. Сакам да го нагласам дека и во одредени поглавја се дадени школски примери. Во одредени поглавја се дадени реализирани примери од нас и од светот. Односно, во книгата се опишени принципи и примери за решавање на архитектонски проблеми и конструктивни принципи. Воглавно, во книгата служи за студентите, но е патоказ за било кој инженер. Понатаму, било кој инженер и со било каков практичен проблем што се среќава во пракса, овде го има, односно во книгата се дадени проблеми, структури и така натаму. Вели дека се работи за научен труд за кој користел светски литератури. Ова е прв современ труд од областа на архитектонската конструкција во Македонија. Книгата со која го добив наградата Архитектонски конструкции 1 го опишува конструкциите, воглавно тука се опишени школски примери и светски методи кои се применуваат во архитектонските конструкции. Како што нема живо суштество без скелет, така и во архитектурата нема објект без конструкции. Па затоа и овие беа и правичните мотиви ја да учествувам и да учествувам за наградата Гоце Делчев, бидејќи овој труд со кој учествував е мојата долгогодишна работа, најпрво како демонстратор, асистент и сега веќе како професор на предметот архитектонски конструкции. Истражував околу 10 години и тие истражувања и тие материјали што ги соберав, ги објавив во ова труд. Сакам да го нагласам и следното, дека ова книга е прва современа книга во Македонија за архитектонски конструкции, а бидејќи е објавена и на албански јазик, сакам да го нагласам дека е прва книга и во пошироко во бившите југословенски простори, бидејќи е напишана на албански јазик. Преку книгата авторот на многу едноставен начин ја опишува архитектонската конструкција. Ја во почеток, во првото поглавје сум објаснил што е тоа конструкции и кои се главните принципи со кои ја опфаќаме, односно с кои се главните принципи за да добиеме еден објект. Ја сум делил на четири фази. Прво е функцијата, бидејќи нема објект што нема одредена функција. Таа може да се мени од време на време, но објект без функција не постои. Друго е конструкцијата, значи нема објект без конструкција. Трето е неговата економска оправданост, значи бидејќи секој објект кој се гради треба да се оправда економски, односно секој објект има едно косто на чинење, односно колку ќе чини, и четвртата е формата, односно ја го наречувам и естетиката, бидејќи секој објект се гледа од формата и естетиката. Но, без овие четири принципи, еден до друг не може да постои. Во книгата се дадени, на пример, со манекенките. Бидејќи различни дефилеја сега во светот, има различни модни писти и се прават структури на манекенки. Значи, сум давал пример, една манекенка, облечена со ист фустан или со исти панталони, но при различно движење да формираат различни форми. Значи, иста конструкција, исти материјали, но различни форми. Енис Јакупи е роден во Гостивар, каде завршил основно и средно образование, а потоа го продолжува своето образование на додипломски, постдипломски и докторски студии на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Во 2012 година докторира и се здобил со звање доктор на технички науки. Во 2008 година магистрира и се здобил со звање магистар на технички науки од областа на градежништвото, додека во 2003 година дипломира како дипломиран инженер архитект, работи на Универзитетот во Тетово на одсекот Факултет за применети науки на студиските програми Архитектура и градежништво, како универзитетски педагог на предметите Архитектонски конструкции и Теорија на конструкции. Има учествувана во градба, проектирање, надзор на градби, учествува во реализација на над 200 градежни објекти. Има објавено над 50-ина научни трудови и артикли во престижни научни списанија и меѓународни конференции.